Македонско-бугарските односи, економските последици од ковид-пандемијата, колку автопатишта владата изградила во последните 4 години, државната матура и реформите во образованието се дел од темите на кои се дискутираше на денешните пратенички прашања во собранието. Меѓу нив беше прашањето на пратеничката од ВМРО-ДПМН Благица Ласовска до премиерот Зоран Заев, зошто власта го сменила историчарот Александар Литовски од составот на комисијата за историски прашања со Бугарија и тоа во периодот кога намаса за говори е ставен македонскиот јазик. Опозицијата побара замрзнување на преговорите со источниот сосед до постигнување на национален консензус. Заев пак кажа дека за идентитетот и јазикот не се разговара. Да изгласаме декларација и ние македонците и сите кои што живеат во Република Македонија да имаме црвени линии како што имаат и бугарите. На тој начин ќе им ја олесниме и работата на комисијата. Па нема потреба да си даваат оставки. Господинот Литовски продолжува да биде еден од соработниците мој и на оваа влада во делот на неговата професија. Не беше сменет, договорот заврши. Еве нека е вето и по цена на вето. И јавно тврдиме, членство во Европската Унија, која што Европска Унија не ни признава и прифаќа. Македонски идентитет и македонски јазик не ни треба. На пратеничките прашања опозицијата упати обвинување и до министерката за одбрана Радмила Шекеринска за тоа што земјава немала свој највисок воен представник во НАТО и за тоа побараа нејзина оставка. Критики беа упатени и до министерката за образование Царовска околу идејата за спојување на двата предмети географија и историја како дел од најавената реформа. Светот одамна ги спроведува овие концепти. Во сите развиени земји историја и географија се интегрирани тематски, како научни дисциплини постојат, секако модуларно поставени, но темите кои што ги разгледуваат заеднички од двете научни дисциплини, за да може од фактографско да преминеме кон учење со размислување. Тоа е таа ароганција, тоа е таа матрица, ја видавте. И сакам да им порачам на СДСМ, не се секирајте ако Радмила случајно даде оставка, некаде отиде, има кој да ја замени, ама мислам дека штофот не е баш тој. Премиерот Заев предложи во комисијата која ќе ја контролира изградбата на новиот клинички центар, мнозинството да го има опозицијата, од која побара поддршка за, како што рече, овие важни проекти.